Здраво, здраво! Еве не повторно нас за да го направиме овој напорен работен ден многу позабавен. За вас подготвивме интересни теми, па затоа останете со нас за да видите за што се работи. Еве за почеток еден убав и хуман настан. Ако га се работи за хуманост, Црвениот крст е секогаш таму. Тие минатата недела организираа фудбалски натпревар за помош на едно мало девојче. Екипата на Urban Life овој пат во спортската сала Маркови кули, каде и покрај оваа зимска идила, хуманитарната организација Црвен крст успеа да ни подготви и да ни приреди еден многу интересен настан. Ангела? Сега се наоѓаме тука со еден од членовите на Црвениот крст, кој како организатор ќе ни се представи и ќе ни објасни нешто повеќе за подготовките на овој настан. За почеток, благодарност до вас, како репортерки до телевизија Визија, за заинтересираноста. Јас сум Далибор Димовски и сум организатор на овој настан. Овој настан е како дел од ПХВ проектите, што се извршуваат во Црвениот крст. Денеска се работи за хуманитарни активности и спортски надпревари за помош на малата Марија. Се работи за вградување на пластична мембрана, која што треба да се изврши во најкраток можен рок. Кажи ми, Далибор, кој е пред се вклучен во овие надпревари? За почеток беше планирано да се вклучат сите средни училишта, но ете, поради одредени причини, екипата од гимназијата Мирче Ацев не пристигна и од средното општинско училиште Козман Јосифовски Питу. Но сепак дојде екипи самостојни, што се организирале, што слушнале за овај настан, па пристигнати и некако се пополни бројката предвидена за надпреварите. И за крај да ни кажеш која е пораката на членовите на Црвениот крст до Прилепската младина? Бидете хумани, солидарни бидете. Не знаете кога вас би ви притребало ова помош за да ви се излези во пресред. Значи се надеваме дека сите заедно ќе успееме да ѝ помогнеме на Марија за да го достигне тоа што го сака. А сега да навиваме гласно за победникот. Така и како што кажа Далибор, не заборавајте. Бидете хумани. Сега како соговорник успеавме да најдеме еден од играчите во овие надпревари кој што сега ќе ни се представи. Здраво, јас сум Владимир. Како што гледат, играм за средното општинско училиште Орле Чопела. Втора година сум. Се надевам дека ќе успееме да освоиме овој турнир. На која позиција играш? Па моментално играм во средината. И така. Кажи ми, колку долго се занимаваш со ти со овој спорт? Со фудбал се занимавам 10 години. Тренирам во младинската школа на 11 октомври. Така? И предпоставувам сакаш да продолжиш да. Понатаму. На која позиција играш? Играм во средината, значи како што ви кажав, везен играч. Така. И сега за крај уште едно прашање кое не интересира. Како онаа патика стигнала на местото каде што се наоѓа сега? Да, патика, да. Ние игравме во зимскиот распуст фудбал и летна. Летна. Добре, патика, фала. Значи патика летна. Ја гајджавме топката за да следи. Со патика ја гајджавте топката. Се случува. Да. Фала, мило ни беше. Фала и мене беше. И се надеваме дека ќе победите. Тука се наоѓаме со уште еден член на Црвен крст, кој е исто така вклучен во екипата на Црвен крст, која што ќе се надпреварува. Можеш да ни се представиш? Јас сум Марти Мирчевски, сум исто во организацијата на Црвениот крст. Мислам на турнирите сега што се случува тоа. Значи, вие исто така ќе настапите на овие надпревари? Па, ќе му бидам исто помошник значи, во фудбалот, затоа што немавме доволно деца за турнирот. Кажи ни, ме интересира зошто на овој надпревар нема ниту една женска екипа, а освен што нема женска екипа, нема ниту жени во публиката, освен ние две и нашиот драг камерман.
Па не знам да ви кажам искрено, тоа беше сето организаторот што е главен на проектот, така да него да опрашам тоа ви кажам. Сметате дека фудбалот не е женски спорт? Сметаме дека е женски спорт, само не знаеме зашто не чувствуваат женски тимови во оваа организација. Добро. Каже ми, дали екипите ги демотивираше тоа што нема награда или напротив повеќе ги поттикна да играат и понатаму со тоа што помагаат? Мислам дека ги поттикна со тоа што ќе помогнат со нивната донација. Така, а каже ми и кои се идните проекти на Црвениот крст понатаму? Не знам. Пак да ви дојдеме да ви снимаме вака. Па сега ќе имаме во наредната недела, во понеделник, значи ќе имаме митување на филм во општината што беше потфондата, така да ќе видиме како ќе се одвива. Така, така. Ме интересира што се случуваше за празникот на влюбените. Дали Црвениот крст имаше организирано некакво случување, дали имавте некаков проект? Па имавме проект, значи од нашата организација имавме испечатено пораки, значи на ливчина во вид на срце и беа продавани по кафич. Така, значи вие на секој начин се обидувате да помогнете онаму каде што е потребна помош. Мило ни е што има се уште такви луѓе кои што се хумани. И тука го завршуваме разговорот и со Мартин. Се надеваме дека успеавме да ви доловиме дел од она што се случува овде, односно од настанот организиран од Црвениот крст со цел да ја помогне на Марија. Така, ги видовме играчите како играат, ги видовме и навивачите како навиваат гласно, ја видовме и патиката за која што се уште не ја знаеме приказната. Вие понатаму следете ја програмата на Urban Life и благодарам што ме гледавте. Деновиве се спроведе анкета на тема дискриминација на младите од село и град. Еден од моите колеги ја интервјуираше една млада девојка од невладина организација и ја погледнете што таа имаше да каже. Здраво, здраво и од мене. Тука се наоѓам со друштво со Емилија. Здраво, Емилија. Добро вечер. Денес ќе дискутираме на темата, односно проектот Зборувај слободно. Што представува тоа? Ќе ни објасниш ли? Секако. Овој проект сакам да кажам првин дека е финансиран од американската влада, а овде го промовира или го води владинскиот совет при. Ќе ни кажеш ли, зошто пак се вика Зборувај слободно? Па и самото име ни кажува, Зборувај слободно е наменето за оние средношколци кои што не можат јасно и гласно да се ги скажат своите ставови, па поради тоа е наменето овој проект. Добро, а што е твојата улога во овој проект? Можеш ли да ни кажеш? Мојата улога во овој проект е да помогнам во реализацијата на видеоснимките или видеозаписите. Откаде пак вие знаете да направите таква видеоснимка или видеозапис? Најпрво беше објавен конкурс на кој што беа пријавени повеќе средношколци од средните училишта во Прилеп. Меѓу нив беа избрани 14 средношколци, каде што беа пратени на 3-дневна обука во Струга. Во Струга се добија со знаење за правење на видеозаписи. Откако се вратија од Струга, сите тие 14 средношколци организираа своја група. Таа група се состоеше или се состои се уште од три членови, во кои што е председател од уште 20 членови, меѓу кои сум и јас. Што беше вашиот видеозапис? Можеш ли да ми кажеш? Велиш дека си член на таа група од која што се одржи тројца членови, од која што си и ти еден член и имате еден председател. Ке можеш ли да ми кажеш на која тема го правевте вашиот видеозапис? Секако, темата беше дискриминација во основ на оние средношколци кои што доаѓаат од град и оние средношколци кои што доаѓаат од село. Дали постои дискриминација помеѓу нив и слично? Да, значи дали постои поделеност на учениците во групи во училиштето? И па, според анкетата која што ја спроведивме во средните училишта од Прилеп и кога ги сумиравме тие резултати, ние добивме резултат дека половина од учениците, од средношколците, мислат дека постои дискриминација помеѓу нив, а половина мислат дека не постои таа дискриминација. Можеш ли да ми кажеш каде спроведивте таа анкета, во кој од средните училишта и дали беше писнена или устна анкета? Анкетата ја спроведивме во едно од средните училишта во Прилеп, Суворо Дечопела. Таа анкета беше направена писмено и тие резултати кои што ги добивме, заклучивме дека постои, како што кажав, разлика пола на пола. Оние ученици, половина ученици мислат дека постои дискриминација, а половина мислат дека таа дискриминација не постои.
А дали таа анкета беше анонимна или може би учениците може да ги остават своите лични информации јавно да кажат дали се дискриминирани или не во училиштето? Анкетата беше анонимна, значи немаше потреба од никакви информации оставање од страна на самите средношколци, затоа што тоа можеше да им даде обезхрабрување за да ги искажат своите лични ставови. Цело време спомнуваме дискриминација. Дали пред да ја спроведете таа анкета ги прашавте учениците дали знаат што значи тоа дискриминација? Повеќето од учениците кои што ги прашавме кажаа дека знаат што представува поимот дискриминација, знаат дека тоа постои. А сметате ли дека учениците знаат дека постои закон во Република Македонија за дискриминација и дека секој некој што дискриминира ќе биде казнет? Во анкетата која што беше спроведена за дискриминацијата беше фигурирано дали постои законот за дискриминација. Повеќето од учениците, од средношколците, знаат дека постои тој закон и можат и знаат дека секој некој што може да кој што дискриминира може да биде казнет. Рековме дека има 14 групи, односно 14 председатели кои што формирале свои групи со уште по 20 членови. Е сега, откако ќе ги обработат, односно ќе ги подготват тие видеозаписи, каде ќе можеме ние да ги погледнеме и да видиме што сте работиле вие? Секако, тие видеозаписи ќе бидат објавени на веб страната која што ја организира, која што ја спроведува Младинскиот совет Прилеп. И може секој еден да ги погледне, да ја погледне таа веб страна, секој некој што е заинтересиран. А дали ќе завршите тука со вашите активности, откако ќе ги завршите видеозаписите, ќе ги поставите на веб страната и тука завршувате, или пак ќе продолжите понатаму да работите на овој проект кој што се вика Зборувај слободно и кој што ќе им помогне на луѓето од општеството да видат што се случува во нивната околина? Секако дека не, значи ние продолжуваме понатаму со овој проект и понатаму да градиме за она што е добро за околината, како и за оние деца кои што не можат лично јасно да се ги искажат своите ставови, како што беше случај со дискриминацијата, и понатаму значи продолжуваме и останува на тоа. Не кажавме, за колку време ќе можеме да ги погледнеме тие видеозаписи? Дали имате ограничено некој период? Ограничен период се уште нема, значи се спроведува овој проект, се уште се монтираат овие видеозаписи и наскоро ќе може секој еден да ги погледа. Значи видовме дека овој проект работи за доброто на луѓето, односно за сите оние кои што живеат во ова општество. Кажавме зошто се вика Зборувај слободно и кој го спроведува, и сега нам не е јасно што вие токму точно работите. Значи ова беше севкупно прашањата кои што ги имав подготвено за да ти ги поставам тебе и да дознаеме што вие работите. Значи ти благодарам за твоето гостување и ќе ми биде мило повторно се видиме во најкус крајен рок. Ви благодарам и вам на поканата, ми беше мило што гостував на оваа емисија и можев лично да ги скажам своите ставови во врска со нашиот проект кој што го работиме и кој што мислиме во иднина да продолжи да се реализира.